Благој Челјанцев, ки изведе слободен удар од голема далечина од голот на Гачевски, центашот околу пеналтикот. Петар Лјанчевски воле и брани Гачевски, ште уште е опасно, Гачевски брани 1-0! Гол за Бителчани Никола Наумовски од третиот обид. 30-та минута на надпреварот. Благоја Лјанчевски центрира. По прво одбиената топка, волеј на Петар Лјанчевски, извореден волеј. Одбрани Гачевски на одбиената топка, го одбрани обидот на Китановски, но не. Петар Лјанчевски. Благоја Лјанчевски центрира. Извореден центаршут, Маневски! 2:0! Магична асистенција на Благојче Лјанчевски. Спие одбраната на Вардар, неодлучност меѓу Гачевски и дефанзивците кој треба да интервенира, а еве Маневски пак постигнува гол со глава како и во предходното дерби во Битола. Брилјантен центаршут на Благојче Лјанчевски како што само тој знае во мак фудбалот. Комбинира со Петар Лјанчевски. Нова грешка на Битолчани, сега простор по десната страна каде што е Барковски. Центрира кон Христов, бие со глава. Гол за Вардар. 2:1. Еве неизвестност во надпреварот. Симеон Христов, 63-та минута. Резултатот е намален на 2:1. Една грешка на средината од теренот, скапо го чини Пелистер. Центаршут од десната страна на Марковски. Јаневски. Одличен центаршут, 2:2. Гол на Јанев на Кире Марковски. Вардар за краток временски период покажува зошто е лидер на табелата. Кире Марковски постигнува гол. Во само 5 минути Вардар прави